Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас чекориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Вечерва седумката изнесува над 12 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Знам дека сте во неисчекување, па ајде да не должам, да ги поздравам членовите на жири комисијата. Во улога на претседател е госпоѓица Јована Трајковска. Што ќе кажете за извлекувањето, дали е сѐ во ред и дали можеме да започнеме? Благодарам, Кристина. Сѐ е во ред, им посакувам многу среќа на сите Лото и Џокер играчи. Ви благодарам. Останете со нас до крај. Пред да започнеме со извлекувањето, да погледнеме како играла Македонија. Жири комисија. Вкупна уплата изнесува 2.542.260 денари. Број на одиграни комбинации изнесува 84.742. Фондот на добивки изнесува 1.271.130 денари и фондот за седумка на 12.062.000 денари. Драги лото пријатели, спремете ги среќните пенкала, извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму во овој момент. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа и во вечерашното коло на Лото. И веќе сме во исчекување на првиот лото број. А тоа е бројот 28. Заокружете, 28. Вториот извлечен лото број е бројот 22. Третиот извлечен лото број е бројот 35. Засега ги извлековме 28, 22, 35. А следниот лото број е бројот 13. И бројот 13 ни донесе 25 четворки во вредност од 300 денари. Следниот лото број е бројот 5. Бројот 5 ни донесе две петки и многу четворки. Следниот лото број е бројот 17. Имаме 20 петки, многу четворки, немаме шестка. И последниот извлечен лото број е бројот 12. И имаме две шестки, многу петки, многу четворки. Седумка немаме, за жал. Лото броевите се 28, 22, 35, 13, 5, 17 и 12. Да ја погледнеме лото комбинацијата. Лото комбинацијата гласи: 5, 12, 13, 17, 22, 28, 35. Да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за ова коло гласи вака: со шест погодоци имаме две добивки во вредност од 136.265 денари, со пет погодоци имаме 95 добивки во вредност од 1912 денари и со четири погодоци имаме 1209 добивки во вредност од 300 денари. Во следното коло седумката ќе изнесува над 12.364.000 денари. Ви благодарам, жири комисија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија од среќното студио на Канал 5. А сега на најава за Мегауин. Фанови на големи добивки, покрај еуфоријата околу светското првенство и сите неверојатни игри на megawin.mk, не смееме да го заборавиме ни најсочниот џекпот. Juicy Cash џекпот ве очекува со износ од над 15 милиони денари. А сумата постојано расте. Влезете на megawin.mk уште сега. Забавувајте се со Juicy Cash игрите и не пропуштајте да ги испробате и нашите специјални игри посветени на светското првенство кое е во тек. Државна лотарија продолжува да носи моменти на радост кои долго се паметат, а кога еден учествува во игрите на среќа на Државна лотарија, сите добиваат во континуитет. Од секоја поединечна уплата се одвојува процент во републичкиот буџет за инвестирање во општествено корисни цели. Во прилогот кој следува да се потсетиме на дел од среќните добивки. Доколку сакате и вие да се најдете на нашата листа на добитници, посетете го најблиското продажно место на Државна лотарија и купете го вашиот омилен лоз со мала сума до големи премии. А сега стигнавме до играта Џокер. Најпрво да ја погледнеме уплатата. Жири комисија. Вкупната уплата за ова коло изнесува 394.410 денари, фондот на добивки изнесува 197.205 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Ви благодарам. Спремни сме, топчињата нека паднат токму во овој момент. Драги Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 3. Следниот број 0, 9, 8, 0, 9. Џокер комбинацијата имаме, а таа гласи 309809. Да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за Џокер за ова коло гласи вака: со шест и пет погодоци немаме добивки, со четири погодоци има две добивки во вредност од 12.749 денари, со три погодоци има 22 добивки во вредност од 1159 денари, со два погодока има 277 добивки во вредност од 92 денари и со еден погодок има 2324 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло фондот за Џокер со шест погодоци ќе изнесува 1 милион денари. Ви благодарам, жири комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија. Честитки уште еднаш од мене и од целиот тим на Државна лотарија до сите оние кои остварија добивка оваа вечер, а на сите останати им посакувам повеќе среќа во некое наше следно коло, можеби и во следното. Уште една информација ни пристигна за Мегавин караванот. Мегавин караванот за светското првенство во фудбал продолжува. Ве покануваме да ни се придружите. Ве очекува забавна атмосфера со интересни активности. На 1 јули караванот пристигнува во Битола пред продажното место Димпо од 11 до 13 часот и во Прилеп пред продажното место Ајника од 15:30 до 17:30 часот. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.